Бројките секогаш ги поврзуваат со математиката, а сега и со хороскопот. Погледнете кои професии ви ги нудат бројките. Јас се надевам дека и вие сфативте колку интересна наука е нумерологијата, па затоа продолжуваме со исто темпо. За денес одлучивме да ви кажеме кој број се совпаѓа со вашиот карактер. И не само тоа, туку и кои професии се карактеристични за поедини броеви. Сѐ што треба вие да направите е да ја пресметате вашата нумеролошка бројка на карактерот. А тоа се прави едноставно. Соберете ги цифрите на вашиот датум на раѓање, сѐ додека не добиете едноцифрен број, а потоа погледнете што значи. Ако бројот е еден, овие личности се перфекционисти, агресивни, но со нежен дух. Професии кои највеќе се застапени кај личностите кои се обележани со бројот еден се шофер и професор. Ако бројот е два, личностите се наивни и честопати искористени од другите. Тие пропагираат мир и не сакаат да им се наредува. Професии кои се најзастапени кај личностите кои се обележуваат со бројот два се музичар и ликовен уметник. Ако бројот е три, станува збор за амбициозни личности кои сакаат да постигнат многу во животот. Професии кои највеќе се застапени кај личностите кои се обележани со бројот три се пратеник и менаџер. Ако бројот е четири, тоа се организирани и многу упорни личности. Тие се лесно навредливи и многу осетливи. Професии кои се највеќе застапени кај личностите кои се обележани со бројот четири се библиотекар и банкар. Ако бројот е пет, станува збор за заводливи, страствени личности, моćни, интелигентни и организирани. Професии кои највеќе се застапени кај личностите кои се обележани со бројот пет се манекен и лидер. Ако бројот е шест, тоа е нежна, доброумна и шармантна личност. Физичките повреди лесно ги заборава, но затоа пак оние вербалните, тоест оние со збор, тешко. Професии кои се најзастапени кај личностите кои се обележани со бројот шест се психолог и социолог. Ако бројот е седум, тоа е интелигентна личност, склона на повреди и сонувач, користат евтини трикови за привлекување на вниманието. Професии кои се највеќе застапени кај личностите кои се обележани со бројот седум се научник и космонаут. Ако бројот е осум, станува збор за храбра и енергична личност која честопати влегува во конфликти, па дури и со самата себе. Професии кои се застапени кај личностите кои се обележани со бројот осум се таксист и водоинсталатор. Ако бројот е девет, тоа е бистра личност, борбена и бескомпромисна, чувствителна и сентиментална, но е добар манипулатор со околината. Бројот девет е највисок број, што значи личноста се наоѓа на највисоко енергетско ниво и е духовно ослободена од сите црни мисли. Професиите кои што се најзастапени кај личностите со број девет се стоматолог и новинар.